Можноста Македонија да добие датум за преговори постои, а одлуката за тоа дали ќе добиеме датум ќе биде неизвестна до самиот крај на саметот, велат високи извори од македонската влада за телевизија 24 и додаваат дека владата засега нема никаков нов сигнал во кој правец би се движала одлуката. Од друга страна, високи дипломатски извори брифираат дека според ставот на францускиот председател Макрон, засега не очекуваат некакво драматично скршнување од тврдото не за проширување на Унијата. Пред почетокот на денешниот лидерски самит на Унијата, германската канцеларка Ангела Меркел се обрати пред Бундестагот, каде повтори дека Северна Македонија и Албанија заслужуваат отварање на европската врата. Мораме да обстоиме на дадените ветувања кон овие две земји. Ние имаме одговорност кон нив и мислам дека се исплаќа да им се даде европска перспектива на Северна Македонија и Албанија. Во меѓувреме се изградени мостови кон ЕУ партнерите. Во меѓувреме угледниот политико пишува дека ставот на францускиот лидер целосно ги отфрли разговорите за членство со Албанија, но се чини дека остави зрак надеж за Северна Македонија. Макрон врската меѓу Европската Унија и Албанија ја опиша како бизарна, видејќи земјата не ги почнала преговорите, а веќе има визна либерализација, пошто албанците биле втори баратели на азел во Франција. Ја споделувам истата геополитичка и стратешка визија со германската канцеларка. Сакам да испратам позитивен сигнал до овие лидери, но сериозно погледнато, сега јас морам да им порачам. Овој пат нам ни е потребно малку повеќе време за да ги средиме работите. Освен за проширувањето, европските лидери ќе разговараат и за договорот околу Брекзитот, каде Меркел и Макрон веќе постигнале согласност. Главната битка ќе се води за следниот 7-годишен буџет на Унијата за периодот од 2021-та до 2027-та година.